Poštovani gledalci, dobar den. Dobrodošli u ušte jedno izdanje na Politiko. Imamo mnogo interesnih gosti deneska. To je naš poznat novinar, jedan od voditeljite na emisijata Pressing na Alfa televizija. To je Zoran Ivanov. Dobrodošli u mojata emisija. Zdravo. Vi blagodaram što prihvatite da učestvujete. Kako komunicirahme za ova emisija, mi rekavte da vsušnost vi mrazite kameri. Ne mislite? Не, само реков дека не сум човек за телевизија и не сум човек од телевизија. Генерички, јас сум радио новинар. 25 години поминав во Радио Скопје, во Македонското радио. И, како велат, прва љубов. Но радиото е еден најслободен медиум. Брз, енергичен. Не многу влијателен во стартот, но, како велат, тивка вода брек рони. И, ако таму се направи, или се стекне искуство, мислам дека тоа... Потоа новина може секаде да работи и да биде горе-доле успешен. Пред да почнеме сијата, разговаравме за вашата кариера и за вашиот пат на издоминарството. Ми кажете дека вие сте креатор на онај прекрасен дневник, што одеше во 7.30 на МТВ, ако не се лажам? Тоа прекрасен се ваши зборови, но благодарам. Да, тогаш 95-та година бев на некој начин повлечен, односно замолен да... од радиото да поминам во телевизијата, да помогнам околу информативната програма. И тогаш почна тој дневник, се сеќам, наследив 25-6 водители на вториот и на третиот телевизијски дневник. Борче Николовски и Сашо Деловски, легендарните водители на дневникот, беа првите презентери. И добро е што, и драго ми е што тоа се памети. Да, јас сум тој што тоа го срочи. Прекрасно, прекрасно нешто тоа. Мислам дека се доближавме сериозно до BBC, до сите светски стандарди. Ова сакате малку да ме олабавите на почеток на емисијата. Не, а вистина, од секоја што се чува, што се случи со тој дневник, зошто се растори, зошто таа екипа се растори, почна да се бават тие луѓе со некои други, не знам, отидоа во... Мислам дека еднот нив Борчо отиде во British Council, беше нешто како односи со јамо. Не беше тоа причината, него тогаш се случи потрес во владата, во владината коалиција, либералите ја напуштија коалицијата, односно беа замолени од СДСМ да ја напуштат коалицијата, останаја СДСМ и социјалистите и албанскиот фактор, нели ПДП. Но по мене Корнети беше тогаш генерален директор. Тај беше кадар на либералната партија, по таа линија е донесена за генерален директор во Македонската радио и телевизија. Сашо Ордановски, не сум сигурен, но као кадар од СДСМ, поради некој негов текст околу растурањето на таа коалиција, тој беше сменет од страна на Корнети. Јас по тој повод, бидејќи не може да се помирам со својот, веројатно понесен од својот идеализам, да биде новинар сменет поради новинарски текст, барем тогаш беше несватливо, мисле дека беше тоа време на некоја демократија. Напишав свој коментар во Гобија и во третиот дневник на Македонската телевизија и се нарушија тогаш релациите и односите меѓу мене и генералниот директор, која за волја на вистината рече, не го менувам Зоран Иванов од главен уредник на информативната програма, но јас ке го водам дневникот. Јас се заблагодарив на таквата понуда, зашто е несватливо ти да уредуваш дневника, некој друг да се подпишува или обратно. Не ли сакав да носам одговорност за тоа што го работам. Може би таа релација трае уште 94-та година, кога се направи таа партиска поделба за да се фатат клучните позиции во Македонската радио и телевизија, или во радиото, телевизијата и генералната дирекција. Јас напишав коментар со теза дека е тоа крај на слободото новинарство, што го негувавме од 89-та, 90-та, до 94-та година и тогаш во партиските кабинети коалицијата ги договараше покрај други директорски места и директорските места во Македонската радио и телевизија и веројатно така и бев примен кај новите раководни кадри во телевизијата како човек кој едноставно не се мири со некоја таква позиција со партиска во куќата, но по тоа времето ми даде за право се потврди дека партиските луѓе морат и покрај својата професионалност да се одработат и својата партиска позиција. Јас за среќа или за несреќа, не знам, мислам повеќе за среќа, бев ослободен од тие политички баласти и ми беше полесно во натамошниот мој тек во новинарството. Зошто Македонија нема нешто што се вика ХРТ, што се вика BBC? Зошто македонците нема? Каде сгрешивме? Па никаде не сгрешивме, постои многу завис и љубомора. Ако е некој вреден, ќе го почувствувате вие тоа и на своја кожа, ако веќе не сте го почувствувале, се гледа да се трне од програма, да му се намести нешто, му се спакува. Кај нас успехот не се вреднува, се вреднува неуспехот. Дали тогаш таа просечноста владе
и се чувствува покомотно, се плаши од успешните. Ова го поставам како теза, не сум сигурен дека сум во право. Наистина е многу тешко да се одбере зашто да зборувам, бидејќи вие бевте активен и се уште сте активен веќе 20 години. Не знам кој... 30 и нешто. Не знам, да. Не знам кој момент да го фатиме и од каде да трнеме. Па ја да трнеме од крајот, па да се движиме кон 90-те, може полесно ќе не биде. Од каде сакате, вие сте домаќин. Ајде да почнеме од тоа што се случува во моментов. Ги прочета вашите интервјуа, вашите ставови за македонското новинарство и во еден момент велите дека нашето новинарство е млако. Тоа наистина многу ме зачуди, бидејќи вие имате собствена емисија, ја креирате, ја водите. Зошто вашата емисија не биде жустра и ватрена? Сум употребил многу благ термин, ако така сум напишал. Не знам тоа во кој интервју се едно, или коментар, или колумна. Во интервјуто но мислам дека македонското новинарство е под окупација веќе подолго време. Пред некој ден употребив термин за медиумски геноцид, па нешто ми се врати тоа како бумерак малку кај некој од моите колеги, но јас не остапувам од тие, нека бидат макар и метафори, но факт е дека македонското новинарство од таа година, што јас ја спомнав од 94-та наваму, не е слободно. Особено притисоците се изразени во последниве неколку години. Епилогот е ова што сега се случува, што се кршат копијата во собранието околу Совет за радиодифузија. Значи, уште владата не формирана нова, во собранието пратеници даваат предлог да се завладе и со таа институција. Ова го велам, може би звучи грубо, но нема оправдување. Не сме сами, не гледаат од надвор и тоа го оставаат во своите извештаи и после испаѓа дека ние сме биле на некој начин или некој од нас што јавно ова го зборуваме предавници затоа што тоа го кажуваме, како ние да ги пишуваме извештаите. Но што е, тоа е. Ќе видиме. Животот е борба, па и новинарството пред се. Пред почетокот на емисијата ми рековте дека сте сакале да створите, кога сте замислувале пресинг како емисија, сте сакале да створите еден фин начин на комуникација, една тивка емисија, ми рековте. Не, ме прашавте за зошто пресинг не е агресивен. Значи, пресинг е пресинг врз темите, да бидат тие секоја свежи и актуелни. Не е пресинг врз личностите, врз соговорниците. Од проста причина што јас цел живот во новинарството е 36-7-8 години, не се занимавам со карактерот на луѓето, со нивните физички карактеристики, со тоа не знам какви им се ушите или како одат, или каков им е говорот, туку се занимавам со тоа со што тие се занимаваат. Значи, со нивната одговорност пред обштеството и пред заедницата. Многу ме интересува. Ако се луѓе, само што ова да кажам, ако се луѓе избрани, кои стрчале на избори, тогаш кон нив се обидувам да бидам, вие како што велите, на некој начин жесток во прашањата. А ако се луѓе од интелектуалната сфера, новинари кои директно не влијаеме на обштествените процеси, тогаш треба да имаме малку респект кон тие луѓе. Значи, не ми е намерата да се расправам во емисијата со луѓето за да докажам некои свои ставови. Моја јас да ги прашам, тие да одговорат, јавноста, како и ова вечерва, да цени дали јас сум бил во право или не сум во право, за да може и таа да се изгради свој суд врз основа на судовите на моите соговорници. Не сум јас тој што треба да суди.